Додека синот на Катица Јанева, Лазар, тврдеше дека мајка му телефонот си го изгубила во Белград. Според неофицијални информации, телефонот е пронеден кај сестрата на неговата девојка. Од обвинителството за сега не ја потврдуваат информацијата за тоа каде е најден телефонот, но тврдат дека е кај лице кое рекло дека е добиен на подарок. Извори од СЈО пак за Телма велат дека токму девојката на синот на Јанева е вработена во самото СЈО. Во специјалното обвинителство имало информации дека Јанева има и приватен втор телефон, освен службениот, но со нив не разговарало од него. Обвинителството за организиран криминал им наложило на мобилните оператори да го лоцираат преку неговиот имеј. Сега е одземен и даден на вештачење. Со цел утврдување на натамошни факти, мобилниот телефон по наредба на обвинителството ќе биде предмет на вештачење. Истовремено, обвинителството испитува дали вториот мобилен телефон бил средство на јавното обвинителство за гонење на кривични дела поврзани и кои произлегуваат од содржината на незаконското следење на комуникациите. Инаку синот на Јанева, Лазар, е вработен во еден ТВ и таа денеска потврди дека преку него е близка и со собственикот на медиумот Бојан Јовановски. Точно е дека јас, како и многу други лица кои во моментов се на различни државни функции, се познаваме со лицето Бојан Јовановски. Никогаш не сум криела дека мојот син работи во еден ТВ и дека заради описот на неговото работно место е на дневна основа и комуницира со лицето. Но ова најзначи дека некој стекнал право да ја злоупотребува мојата службена должност и овластување за евентуално да остварува одредени привилегии или да превзема незаконити действија. Во меѓувреме, завршено е вештачењето на службениот телефон на Јанева, но детали какви информации крие тој засега не се откриваат. Обвинителката за организиран криминал Вилма Русковска претходно тврдеше дека никој нема да биде поштеден од истрагата доколку се најдат докази против него. Јанева се уште не е осумничена во истрагата Рекет, за која во притвор се Боки 13 и Зоран Милески Кичеец. Две специјални обвинителки веќе се понудиле да бидат сведоци. Според информациите на Телма, тоа се Лиле Стефанова, која го водеше случајот Империја, и заменичката на Јанева Елизабета Јосифовска. Од признанието на обвинетата Ивона Талевска и представник